Со пуштањето во употреба на новите сончеви хибридни колектори за намалување на емисии на ЦО2 во детската градинка Клон 1 ќе се заштеди на ЦО2 емисиите за 5 тони годишно. Во петокот во просториите на детската градинка Павлина Велјанова Клон 1 беа пуштени во употреба сончевите колектори, а за утре координаторот на овој проект организира свеченост по повод завршувањето на реализацијата на проектот и истиот ќе биде презентиран пред пошироката јавност. Настанот ќе биде збогатен и со музички точки подготвени од дечињата кои ја посетуваат детската градинка Павлина Велјанова. Како градинка учествувавме и со финансиска поддршка со изградба на помошен објект, односно помошна просторија каде што се сместени бојлерот и акумулаторите, како и додатната помошна опрема за овој систем и со набавка на лед диодни светилки, штедливи светилки. И сосема за крај сакам да упатам една голема порака и една голема благодарност преку говорот и јазикот на децата. Ние од срце ви благодариме за колекторите што ни ги подаривте. Градинката наша да биде светла и топла, природата чиста, а дрвото со повеќе листа. Нацртавме сонца со нашата рака и посакуваме ова уште многу пати да биде вака. Инаку, проектот се реализираше со финансиска поддршка од Глобалниот еколошки фонд за мали грантови, Здружението на граѓани ЛАК, Општина Кочани, а учество имаше и градинката.